Почитувани русинци присутни овде, почитувани русинци, каде и да сте ни светот, почитувани представници од општина Берово, драги гости, добро вечер и добро дојдовте. Во 2019 година за прв пат беше организирана ваква прослава. Од тогаш таа средба стана традиционална и ќе биде најголема причина секој русинец, каде и да е, за Свети Тројца, за Тројчин ден, да се врати во родното огниште, во Русиново и да биде дел од оваа русинска средба и прослава. Света Тројца е наш верски празник, но за нас, како граѓани на Русиново, е и повеќе од тоа, бидејќи тука заеднички го славиме сите и за нас има посебно значење. Овој празник се смета за роден ден на христијанската црква, почеток на христијанството и ширење на вистината за три испостасни од Бог, Отецот, Синот и Светиот Дух. Денешниот ден нека биде еден нов роден ден на чествување на празникот на нашето Русиново и со големината на празникот и големата Божја помош во иднина, ова славење да премине во препознатлива традиција на нашето најубаво Русиново. Веруваме дека од наредната година присуството на оваа манифестација ќе биде уште помасовно и овој наш центар тука ќе биде претесен да ги собере домакините, но и гостите. Сега ја повикувам председателката на Советот на Општина Берово, госпоѓа Марија Буровска, да се обрати пред присутните гости на собирот. Повелете ја председател. И благодариме на председателката на Советот на Општина Берово за нејзиното обраќање. За да се одржи оваа манифестација, голема благодарност упатуваме до Општина Берово и нашите главни покровители. Зегин, аптекарскиот бисер на Македонија, во собственост на нашиот сограѓанин Благој Механџиски. Во своите 32 години... Во своите 32 години работа, оваа компанија постојано покажува успешни резултати и денес представува една од најуспешните компании во нашата држава. Приоритет на оваа компанија е да им овозможи на луѓето здрав и квалитетен живот и да биде се поблиску до вас. Eclectic Dispatch, успешна компанија во Америка, која е во собственост на нашите млади и успешни селеници Сашко Механџиски и Дарко Поповски, кои не го заборавиа родното огниште и дадоа посебен придонес за денешното одржување на турнирот на мал фудбал кој се одржа на спортските терени. И Данијел Костевски, наш сограѓанин во Германија. Останати спонзори кои исто така дадоа придонес за одржување на тројчинските средби се Дуал Пика Русиново, Дал Транс Русиново, Жежовски Трейд Русиново, ТД Мак Шпет Трајче Трнковски Германија, Ресторан Чикаго Владо Буровски Русиново, Емил Стратурски Русиново, Драги Стојменовски Афи Швајцарија, Ресторан Берлина Берово, Драги Верба Русиново, Горан Коколански Русиново, Игор Шутевски Русиново, Орце Шутевски Германија, Зоран Шутевски Петралинци, Бране Шутевски Русиново, АБ Новоселски Струмица, Дарко Пудер Русиново, Јован Костевски Германија, Таковски Мат Владимирово, Десива Пром Богданци, Тони Дворище, Ванчо Велински Русиново, Вчката Русиново, Земјоделска аптека Малешево Продукт, Автоделови Жарко Берово, Марадона Дрвош, Лазо Дрвош, Китго Русиново, Голд Пелет Ратево. Доколку има нови спонзори, ќе бидат прочитани во текот на утрешниот ден од прославата на празникот. Голема благодарност и до Малешево Милк Берово.
Речинденските средби оваа година започнуваат со одржување на турнирот на мал фудбал, каде учествуваат повеќе екипи, од кои прво место зедоа екипата на Eclectic Dispatch 1, второ место зедоа екипата на Eclectic Dispatch 2 и трето место екипата од Тетово. На сите екипи им честитаме за фер играта и им посакуваме се најдобро. Прославата почна со настанот на фолклорната група Копачка од село Драмче Делчево, која отворија прославата, а после нив настапија пејачката група Гердан од Русиново. Програмата продолжи со настапот на Кот Димитар Беровски од Берово, а после нив настапија дечињата од градинката 23 август клон Русиново. Им благодариме на нивното учество. После овие изведби, програмата ќе продолжи со настапот на групата Малишевски Мерак, предводена од Сладко Мадевски и естрадните уметници Анета Лјумаковска и Душко Георгиевски. Почитувани присутни, уживајте во програмата и добро расположете се. Од името на Организационниот одбор ви посакуваме се најдобро. Почитувани гости, добра ви вечер и од мене.
Thank you.
Thank you.